ајде да те прашам јас уште нешто. Што му препорачуваш на оние кои упорно ја чекаат својата сродна душа од некаде да се појави? Еве, како мене, пример. Треба да се чека љубовта, да дојде на нишан, инако не се погодува. Јас вака мислам, дека човекот, значи, во моментот треба да ја грабне среќата. Но глупати не знае дека некаде за чошот го чека среќата и дека не треба многу да размислува, иако се е по Божја промисла. Значи, треба, ако чекаш, чекаш, нема ни да дочекаш. Затоа најбово грабни тоа во моментот, кога ти се кажува таква прилика. Кога љубовта може би баш те чека некаде на крајот од улицата.